Со повеќе активности, Основното училиште Толи Зордомис ја одбележува неделата на екологијата, а воедно и пролетта. Рециклирање, цртање и изработка на различни предмети се само дел од активностите преку кои учениците заедно со своите наставници од еко тимот во училиштето сакаат да ја подигнат еколошката свест кај учениците, наставниците, родителите, техничкиот персонал, како и сите оние кои се вклучени директно или индиректно во училишната заедница. Според координаторката на еко тимот Емилија Веселиновска, главната цел на активностите е да се навлезе во сферата на заштитата на животната средина преку стекнатите теоретски знаења од екологијата и заштитата на животната средина, како и зголемување на можноста на учениците на адекватен начин своите стекнати знаења да ги применат во средината во која што учат, се дружат, но и во секојдневието. Имаме најразлични активности преку, нели, изработување на паноа, праќање на еко пораки, изработка на различни други, нели, предмети и со главната цел всушност за оваа активност е нашето стекнато знаење да го примениме, нели, во пракса и да испратиме една порака пошироко во јавноста. Цела недела траат овие активности и ќе траат сѐ до петок. Неделата на екологијата преку соодветни активности се одбележува и во подрачното училиште во село Режановце, а група од дваесетина ученици заедно со своите наставници денеска беа дел од еко-работилницата во Централното училиште Толи Зордомис. Од подрачното училиште има 16 ученици денеска присутни на оваа работилница, како од нижите оделенија, така и од вишите. Со целта на оваа работилница е да ја пробудиме еколошката свест кај децата, кај повозрасните. Така да ние денеска конкретно рециклиравме, правевме од пластичен отпад, од картони, некои изработки кои што можат еве и да се видат кај дечињата. Вчера беше посветен целиот ден покрај наставен, исто така и работен ден, во кој што превземавме низа активности со кои што одбележивме целата недела. Денеска, како ден на водата, исто така изработувавме пано, заштеда на водата, како да ја заштедиме водата, дека таа е еден од условите за животот на земјата. Потоа имаше работилници за чистење на дворот, фарбање на жардинерите. Основното училиште Толи Зордомис работи на интеграција на еколошкото образование во наставата. Училиштето е носител на бронзено ниво како единствено училиште во општината и со право го имаат стекнато епитетот еко училиште. И оваа учебна година продолжуваме со стекнатото знаење на темата животна средина да го применуваме во пракса преку разна едукација, активност, игри и истражувања. Во реализација на овие активности имаме целосна поддршка од страна на училиштето во поглед на технички, финансиски и просторни капацитети, посочува координаторката на еко тимот во Толи Зордомис Веселиновска.